Николоска. И вели, прашува дали е во ред да се јадат кикирики непечени околу 30 до 40 грама на вечер. Николоска, добро е, у секој случај, мислам, кикириките непечени, да, се подобри затоа што, ете, можеби ќе редуцираш внес на сол. Зборувавме пред некоја недела за тоа, за претерано внесување на сол и колку може да наштети на метаболичките процеси. 30 до 40 грама не би можел да ти кажам дали е добро, од причина што не ги знам твоиве параметри у смисла телесен состав, килажа, висина, но у секој случај, еве, ако општо прифатена некоја реторика за девојче, 30 до 40 грама би било сосема океј. Ја она што го препорачувам секогаш на моите клиенти е да биде една рака. Дали ќе биде тоа непечени кикирики, бадеми, лешници и така натаму, значи јаткастите плодови се добри за да се конзумираат во попладневните часови, за разлика од можеби овошја како ужини, протеин барови, сушени овошја и така натаму, кои што од друга страна имаат повеќе јаглехидрати од она што имаат јаткастите, помалку имаат протеин, помалку имаат масти и би нарушиле можеби процес на слабење или можеби би помогнале во процес на дебелење кога се јадат попладне, затоа супер ти изборот и од мене имаш зелено светло.